Заврши вонредниот инспекциски надзор во Штипската клиничка болница на инфективното одделение, каде што почина 41-годишната жена, на која според нејзината ќерка не е било дадено кислород. Исто така и директорот на болницата, доктор Ален Георгиев, побара целосен извештај за начинот на третман на пациентката, чиј исход сѐ уште е непознат за јавноста. По инспекцијата на државниот здравствен и санитарен сектор, наредено е во болницата да се воспостави нова телефонска мрежа, на која лицата ќе можат да бараат помош. Како што веќе е познато, во клиничката болница во Штип имало само една телефонска мрежа, на која се јавувале и роднините да побараат информации за болните и болните барале помош. На таа иста мрежа мајката на Михаела залудно се обидувала да добие кислород и уште една шанса за живот. Од денеска се воведени две телефонски мрежи, од кои едната ќе биде наменета за роднините на болните, а другата за самите болни, изјави во телефонски разговор за нашата телевизија Марина Шуманска, портпарол на клиничката болница Штип. По извршениот инспекциски надзор, директорот на болницата е задолжен во рок од три дена писмено да го извести ДСЗИ за исходот од извршената контрола.